Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Тетовско архиерейско намесништво при Тетовско-Гостиварската православна епархија и манастирското настојателство при манастирот Свети Илија од Луковица и оваа година го организираат одбележувањето на православниот празник Илинден. Во соопштението од Организациониот одбор на манастирското настојателство Свети Илија од Луковица се вели дека на 1 и 2 август по повод празникот Илинден организираат општонародна веселба во просториите на манастирот. За сите гости кои ќе присуствуваат на оваа прослава ќе биде обезбеден ручек од страна на кумовите. Во рамките на културните активности ќе биде организирана забава со групата Маестро Бенд и Културно-уметничкото друштво Брвеница. Традиционално и оваа година со зурли и тапани ќе се одбележи празникот. Организациониот одбор најавува дека за сите граѓани заинтересирани да присуствуваат на ова илинденско чествување во Луковица ќе биде организиран превоз кој тргнува на 2 август, сабота, во 6 часот и 30 минути пред градинката Поток во Тетово.